Решавање на проблемот со ниските откупни цени и обезбедување на пласман на земјоделските култури. Ова беа двете најголеми барања кои земјоделците од општина Кривогаштани ги упатија до директорот на Државниот земјоделски инспекторат, Цветан Трипуновски, кој денеска одржа средба со жителите на овој крај. Имаме незадоволство лично за мене е ниска откупна цена на житото, 7 денари, 8 денари. Јас не сум производител на пипер, али можам слободно да кажам дека и тука е ниска цената. Да се намала репроматеријалите, да се подобри инфраструктурата. В поле не можеме ние сега да појдеме, да фрлиме ѓубре на нивите. Вода е до колена и кал. Да се поправи инфраструктурата низ патиштата и инспекторатот да си преземи некои работи по откупите. Па ни треба малку цените да се поткренат погоре. Пласман барате да ви се обезбеди? Пласман, да, да ни обезбеди државата, нека да се продава повеќе, повеќе конкуренција да имаат. Освен производителите, своите проблеми ги истакнаа и откупните фирми во регионот. Обработувачките капацитети во Македонија и покрај тоа што имаме склучени договори, значи со ними до роковите кои што се дадени во самиот договор, не ги испочитува, односно нема уплата на парични средства. Тоа е еден најголем проблем. Јас сум еден апел до Инспекторатот за земјоделие, значи да си презема обврска да ги посета сите преработувачи во Македонија. Од Инспекторатот рекоа дека, како и досега, нивните вработени се постојано на терен и дека нема да дозволат трудот на земјоделецот да биде изманипулиран. Вие знаете дека изминатиот период траеше откупот на тутунот и ние како инспекторат бевме со посебни групи постојано меѓу земјоделците, односно на самите откупни пунктови, практично го следеме секојдневно самиот откуп, за да нема несогласување и нереална проценка. Тоа значи дека ние како инспекторат постојано ги следиме сите тековни откупи на земјоделски производи и сме на страната на земјоделците. Значи, трудот на македонскиот земјоделец мора да биде вреднуван правилно, без манипулации, а тоа ние како инспекторат нема да го дозволиме. Земјоделците денеска беа информирани за новите законски измени за скратување на рокот за исплата на откупените раноградинарски производи од 180 на 90 дена. Исто така се информира и за продолжување на рокот за легализација на земјоделската механизација. Бидејќи оваа година веќе е почеток на земјоделската сезона, воедно самите земјоделци ќе можат да ги искажат проблемите кои што се соочија минатата година и воедно, доколку постојат одредени неправилности, да ги пријават кај соодветната институција, односно Државниот земјоделски инспекторат. Трипуновски направи контрола на реализацијата на средствата кои општината ги добива од Агенцијата за поддршка на земјоделството и руралниот развој.